Дојран се подготвува за новата сезона. Се дислоцира урбаната опрема од плажите на зелените површини, за да се остави повеќе простор за чадори откако надојде водата до потпорните ѕидови. Нови количини песок се носат на градската плажа, а шеталиштето се збогати и со нови хортикултурни содржини. Дојранчани велат дека сезонава ветува многу туристи. Па, нешто се исполнува сега, оваа година доста направија, па ќе видиме. Но, оваа година се очекува подобро, ама ќе видиме, нели, како ќе биде. Па ќе видиме што ќе донесе годинашнава сезона. Очекувате ли? Имате ли? Очекуваме, се очекува повеќе народ. Водата е доста дојдена и ќе видиме. Од општината најавуваат уредување и на други локации кои ќе можат да се користат како плажи во текот на оваа сезона. Чамците полека почнаа да се враќаат во езерото и да ги мамат на прошетка првите туристи. Топлото време го навестува и почетокот на новата летна сезона. Дојран планира да ги збогати и сместувачките капацитети. Продадени се две локации за изградба на хотели, со што дополнително треба да се збогати понудата за сместување на туристите. За анимирање на гостите во текот на летото, но и надвор од шпицот, Дојран годинава подготвува и повеќе културни и забавни настани, кои ќе привлечат многу млади во градот на леандрите.